Во мултиетничко, мултиконфесионално и мултикултурно општество како нашето, добрите односи меѓу заедниците се од витално значење за безбедноста и сигурноста и се необходни за функционирање, за развој и за иднината на земјата. Ова не е само флоскула која што ќе ја чуете во говорите на политичарите или во говорите и јавните настапи на сите оние кои што му сакаат добро на општеството. Ова е факт. И овој факт треба да се земе како основна премиса кога се постапува во ова поле, во општество какво што е нашето, кое што е мешано по многу основи. Ние немаме само диверзитет од аспект на етничката, верската, културната, припадноста на разни социјални групи, туку тој мозаик на различности, кој што го третираме како богатство, е исклучително важен за воопшто за обстанокот на земјата и за нејзиниот иден развој. Последниве неколку години можеме да констатираме дека генерално земјава бележи напредок во човековите права и подобри односи меѓу заедниците, за што придонесуваат и придонесоа многу институции на национално и на локално ниво, политички актери, граѓански организации, медиуми, а и самите граѓани, кои што пред неколку години, обидувајќи се да сменат една недемократска и автократска власт, која што создаваше поделби, сериозни поделби и поларизација меѓу граѓаните, што кулминираше со крвавиот упад во собранието на 27. април 2017. година, граѓаните и дадоа легитимитет на оваа опција, која што сака да негува едно општество на сите, за сите, која што сака да негува добри односи меѓу заедниците и која што сака заедништво помеѓу граѓаните, без оглед на нивната припадност, заедништо кое што ќе води кон прогрес и напредок на земјата. Имаме повеќе докази и резултати за тоа. Влезот во НАТО, отпочнувањето на преговорите со Европската Унија, стратегијата за едно општество за сите и мултикултурализам, која што се спроведуваше, онака како што се спроведуваше, но во неколку области направи пробив и подобрување на односите меѓу заедниците, донесувањето, например, на или усвојувањето, ратификувањето на Истанбулската конвенција, односот на различни функционери, дали на национално или на локално ниво, кои што покажуваат поголема инклузивност и кон потребите и кон барањата на различните заедници, и тука повторно ќе кажам, не мислам само на оние кои што се доминантни, етничките, верските, туку и на други заедници и маргинализирани групи во општеството. Од друга страна, имаме и повеќе загрижувачки појави, кои укажуваат дека почитувањето на принципите на еднаквост на граѓаните, почитувањето на различностите и гледањето на нив како богатство, има сериозни противници во општеството. Ова е особено видливо во медиумите и во јавната комуникација, бидејќи доаѓамо до организација Институт за медиуми и аналитика има од Скопје, која што се бави со мониторирање и анализа на медиумите и јавната комуникација, ќе се осврнам само на овој аспект во моето денешно излагање. И ќе ви кажам дека има низ мониторингот и анализите што ги спроведе минатата година, констатира повеќе случаи, особено за теми со меѓуетнички контекст, но и други теми кои што ги поларизираат и ги влошуваат односите меѓу заедниците, констатираме дека има повеќе актери, разни актери, кои потикнуваа поделби и поларизација, омраза и конфликти меѓу заедниците, кои често пати знаат да ескалираат, или нередко знаат да ескалираат и во насилство. Овие актери и наративи доаѓаат главно од политичките партии и центри на моќ во земјава, но и надвор од неа. Противници на различностите
и на концептот на мултикултурно, мултиконфесионално, мултиетничко општество кое што се негува во нашата држава, има и во многу други области. Не само во политиката и политичките партии и политичките структури, нив ги гледаме и во медиумите и производителите на медиумски содржини, ги гледаме и во образованието и академијата, ги гледаме во културата, ги гледаме во спортот, ги гледаме во речиси сите области кои учествуваат во јавниот живот и го формираат јавното мислење. Пример за тоа е јавната комуникација поврзана со македонско-бугарските односи и уставните амандмани кои се услов за продолжување на преговорите со Европската Унија. И неколкуте инциденти кои постојано ја вжештуваа јавноста и јавната комуникација во двете земји. Чисто како уште поилустративен пример во овој контекст, имаше јавни говорници кои што во настапи во медиумните колумни, написи и така натаму, упатуваа дека Македонија ќе се федерализира, значи го репродуцираа оно ист говор кој што ја подели и речи си ја уништи земјата во периодот до 2017 година, дека Македонија ќе стане не бинационална, току тринационална држава. Федерација на македонците, албанците и бугарите. И со такви дезинформации, пропаганда и потикнување на говор на омраза се служат одредени актери, кои што со тоа не носат некаква придобивка општо за граѓаните, туку остваруваат лични или групни цели на политичките опции или центри на моќ кои што ги застапуваат или ги симпатизираат. Не изостанаа ниту спортски инциденти и други инциденти, иако нивниот број е далеку помал од периодот до 2017 година, кога ние имавме тепачки по училишта, тепачки по улици, насилни инциденти, конфронтација меѓу заедниците и така натаму, но имаше спортски инциденти за кои што се известуваше етноцентрично. Пример за тоа е неодамнешниот натпревар меѓу Шкенде и Борец во Велес, каде што медиумите на македонски и на албански јазик повторно известува како да се работи за две вистини. Дел од медиумите на македонски и албански јазик има две вистини за веењето на знамињата на заедниците. Таков пример беше известувањето за албанското знаме во Скопската чаршија. Етноцентрично известување имаше и за убиството кај Шишабар. Идејата за заедница на албански општини, која што предизвика повторно поларизација врз етничка основа, и можеме да редиме и други примери на медиумски содржини и јавна комуникација, која што ги оптоварува и ги загрозува добрите односи меѓу заедниците во земјава. Често пати и други теми, во кои што директен контекст не е меѓу етничкиот, се употребуваат или за злоупотребуваат за дополнителна поларизација помеѓу заедниците врз етничка основа. Таков е примерот на изграбата на коридорот 8 и 10, кој што од политички партии од двете најголеми заедници се користи или се злоупотребува за политички придобивки. И во власта, и во опозицијата имаме такви структури, за жал, кои што сакаат да поентираат на етничка основа и мислат дека со тоа ќе направат поголема мобилизација на нивните гласачки тела. Медиумската и јавната комуникација е оптоварена и што се однесува до другите обштествени групи и заедници. Имавме јавна комуникација која што дискриминира, поларизира врз родова основа или врз припадност на одредено сексуално малцинство. Имавме верски водачи, лидери кои што говорат стигматизирајќи ги жените или припадниците на ЛГБТ и заедницата. Сите овие прашања се важни и треба да се адресираат соодветно во еден пристап кој што ќе биде сеопштествен пристап, whole society approach. Овие проблеми не може да ги решат само институциите,
гледаме дека во нив, во делот нив, има политичка волја, има сериозен ангажман за спроведување на политиките кои што носат кон оној наш идеал за едно општество за сите. Но во институциите внатре и во администрацијата има и сериозни отпори и раководители и делови од пониските ешалони на администрацијата кои што не го чувствуваат овој концепт за свој или ги застапуваат политичките идеи и концепти на нивните политички партии кои што ги делегирале или вработиле во јавната администрација, за кои што концептот на едно општество за сите е опасност, бидејќи допира до суштината на нивно постоење. Ако се реализира тој концепт, тогаш голем дел од политиките на тие политички опции ќе паднат во вода. А тоа се политики кои што се базираат на етноцентризам и етнонационализам. Институциите се една работа, но политичките партии, како главни производители на дискурсот на поделби и на поларизацијата, сносат голема вина, но имаат и голем потенцијал да ја сменат оваа слика за која што зборуваме денес. Имаме политички партии во земјава кои што продуцираат постојано наративи на поделба и наративи на етнонационализам. Ние видовме дека дури и опозицијата за време на локалните избори, наминатите локални избори, кога создаде мултиетничка коалиција која што имаше противтежа на мултиетничката коалиција на политичките представници кои што се во власта на национално ниво, тој дискурс придонесе за сериозно намалување на меѓуетничката конфронтација и поларизација во земја. Што значи тоа? Дека кога сакаат политичките партии, како со копче, можат да ги угасат овие наративи на поделби и да продуцираат еден по-конструктивен дискурс. Секако дека, за жал, тој, таа ситуација, која што мислам дека е мощно продуктивна за земја, да имаме политички опции кои што се мултиетнички од двете страни на политичкиот спектар, и од левиот и од десниот, дека таква ситуација ќе придонесе многу за консолидација на земјава, но за жал гледаме дека денес политичките партии може да зборуваат едно, да бидат конструктивни, да имаат мултиетничка коалиција, утре може да прават нешто друго и да ги злоупотребуваат повторно наративите на етнонационализмот за создавање конфронтации. Но мислам дека е клучно политичката волја да биде на страната на овој концепт, а политичките партии да ги водат битките меѓу себе во други исто така важни области во општеството. Правда и еднаквост мора да има секаде и за секого. Голем дел од граѓаните имаат чувство на разочарување и сметаат дека правдата не е еднаква за сите. Ова го констатираат и представници на институциите и представници на опозицијата. Ние мораме да дојдеме до општествен консензус и во јавната комуникација, но и во действувањето на актерите, во кој што овие прашања ќе станат важни. Институциите треба да бидат по-конзистентни во спроведувањето на стратегијата за едно општество, односно за мултикултурализам и интеркултурализам. Имам чувство дека дали поради глобалните случувања или други важни политички теми кои што се случуваа во земјава, некако како овој концепт да не е веќе меѓу врвните приоритети во земјата, него го туркаат одредени представници на одредени институции, сериозно, но не е дел од приоритетите како што тоа беше пред неколку години. А ова прашање, ако веќе оценуваме дека мултиетничноста, мултикултурноста на ова општество е факт и дека треба постојано да работиме за да ги зачуваме и да ги унапредуваме односите меѓу заедниците, постојано и институциите треба да создаваат и можности, и проекти, и акции во оваа насока.
Треба по-конзистентно и по-ефикасно справување со дезинформациите и говорот на омраза, кои што сериозно влијаат во јавната комуникација и ги нарушуваат односите меѓу заедниците. Тука пред се мислам и на институциите, и на политичките актери. Од една страна, транспарентноста, која што треба да ја обезбедат институциите, и стратешкиот пристап во борбата против дезинформациите и говорот на омраза. Не само владините институции или државните институции кои што се под капа на власта, туку мислам и на правосудството, кое што се покажува прилично неажурно во овој аспект. Овие прашања ја нарушуваат безбедноста на државата и затоа треба да се соодветно да се третираат и од безбедносните органи. Медиумите, особено оние на онлайн и на социјалните мрежи, треба да бидат далеку повнимателни и попрофесионални во производството на медиумски содржини, кои што имаат некаков меѓуетнички или меѓукултурен контекст или допираат до правата на различните заедници. За жал, не го гледаме тоа и тука треба да профункционираат и внатрередакциските механизми и саморегулаторните механизми. Секако, дека важно е инклузивното образование, нашата земја веќе години наназад има повеќе проекти, поддржани и од меѓународни организации, но поддржани и од самата држава кои што работат на ова поле, но ние треба да го забрзаме тој процес и да ги елиминираме физичките бариери и временските бариери за кои што зборуваше координаторот Алајозовски, во училиштата, по делбите, по спратови, по смени, едните попладне, другите сабајле, по делбите, по, по крила на училишта, лево крило за албанците, десно крило за македонците. Но не само тие бариери, туку и бариерите кои што се создаваат преку наставните планови и програми, и во школските активности, и во воншколските активности. Ние имаме големи потенцијали и можности да реализираме такви активности кои што ќе придонесат за сближување на заедниците, меѓусебно познавање и препознавање и уважување и почитување. За жал, ова се сложени процеси кои што бараат повеќе време, но бараат и поголем ангажман, а и изголемување на капацитетите внатре во образовниот процес. Тука ќе застанам, ова се важни аспекти за јавната комуникација меѓу заедниците, кои што влијаат сериозно на односите помеѓу нив, и мислам дека сите обштествени актери кои што влијаат во јавната комуникација и јавниот живот, може да направат многу повеќе за ние да имаме уште подобри односи меѓу заедниците и да не бидеме толку фрагилни и кршливи, за да може да не помести еден инцидент или еден настан или еден обштествен процес.